На втората редовна седница Советот на општина Виница со мнозинска поддршка го усвои буџетот за 2018 година, во кој капиталните расходи се планирани со 13%. Вкупниот проектиран буџет на општина Виница за 2018 година е 278 милиони денари, од кои основниот буџет е околу 109 милиони денари. Значи, предвидени се најголем дел капитални инвестиции кои ќе ги реализираме во текот на 2018 година, тоа се околу 36 милиони денари. Приходи? Значи, зголемувањето е некаде околу 10 милиони денари. Очекуваме приходи од зголемувањето на ДДВ-то и исто продажба на градежни парцели, 21 парцела во општина Виница. Програмата помина, вкупните приходи во програмата се некаде околу 84 милиони денари, од кои, како што најавив, 36 милиони се од страна на општина Виница, додека останатиот дел се од страна на Владата на Република Македонија. Пред донесувањето на предлог буџетот, градоначалникот Димитров најави уште една јавна расправа во која ќе биде вклучен и бизнис секторот. Програмата за уредување на градежно земјиште и патишта тежи 84 милиони денари и во истата приоритет ќе биде изградбата на спортската сала во Основното училиште Славчо Стојменски, реконструкција на водоводната линија во Виница, асфалтирање на улици. На оваа седница се донесе и предлог одлуката за изработка на нацрт план за нови локации за православните гробишта, чие проширување е неизбежно, бидејќи постоечката локација со досегашната динамика станува се потесна. Советниците изгласаа и нови членови на управниот и надзорниот одбор во јавното претпријатие Солидарност, а се изврши и промена на училишните одбори во детската градинка и во училиштата.